Денес Факултетот за образовни науки по втор пат го организира настанот Денови на инклузија со љубов и поддршка да создадеме свет без бариери, со цел да ги промовираме вредностите на инклузивното образование и да дадеме поддршка на сите учесници во инклузивниот процес. Деновите на инклузијата најпрвин ги започнавме со предавање на професор од Учителскиот факултет од Задар, професорката Смилјана Зрилик, која што имаше предавање за студентите за компетенции на учителите во работата со ученици со дислексија. А денес имаме три работилници, каде што ќе имаме, во кои што се вклучени всушност учителите и образовните асистенти во две работилници, а во една се вклучени родителите на деца со посебни образовни потреби. Образовните асистенти, учителите имаат можност да учествуваат во работилницата каде што предавач е професорот Томислав Таневски на тема музикотерапија како алатка за работа со деца, притоа тој ќе покаже, ќе даде еден приказ на работа, а втората работилница за учители и образовни асистенти е работа со ученици со дислексија, стратегии, форми на работа и поддршка на учениците со дислексија. Посебна работилница имаме за родителите на деца со посебни образовни потреби, на тема грижата на родителите сами за себе како предуслов за адекватна родителска грижа. Всушност, ова е продолжување, овој дијалог на настанот кој што веќе го имавме организирано во ноември, се со цел да дадеме поддршка, како што реков, на сите учесници во инклузивниот процес и главно е темата за инклузивното образование да не остане во рамки на образовните политики, туку да се вгради во нашата човечка и професионална етика.